Општинската организација на Црвениот крст од Кичево во соработка со Институтот за трансфузиона медицина и Општинското средно училиште Мирко Милески од Кичево во текот на вчерашниот ден спроведува успешна крводарителска акција. Целта на оваа традиционална крводарителска акција е да се поттикнат младите средношколци да даруваат крв и да се вклучат во семејството на крводарители. Оваа акција се спроведува традиционално веќе повеќе години, од која во оваа година ова е првата. Заинтересираноста е голема кај учениците од четврта година и се надеваме дека ќе имаме голем одзив на оваа крводарителска акција. Младите средношколци од четврта година уште еднаш ја покажаа својата хуманост и на акцијата се собраа вкупно 20 единици на крв. Радува фактот што 19 крвни единици беа токму собрани од првократни крводарители кои се вклучија во големото семејство на дарители на крв. Сите млади крводарители од стручниот лекарски тим добија и совети за поквалитетен и поздрав начин на живот.